Според извештајот спроведен од невладината организација Репортери без граници, 80 новинари го загубиле животот од 2018 година. Поголем дел од половината убиени новинари починале во пет држави: Авганистан, Сирија, Мексико, Јемен и Индија. Според податоците, 15 новинари се убиени во Авганистан, 11 во Сирија, девет во Мексико, осум во Јемен и шест во Индија. И покрај тоа што огромен дел од новинарите го губат животот, повеќе од нив се во затвор. Најголем број затворени новинари има во Кина, па Египет, Турција, Иран и Саудиска Арабија. Во последните 10 години бројот на убиени новинари се покачи на 702. Цивилното новинарство најмногу страда поради угнетување од страна на властите во Египет, Турција, Иран, Јемен и Сирија, каде има голема цензура и контрола врз објавените текстови и видеа на телевизиите или на интернетот. Исто така се посочува дека во 2018 година 60 новинари се киднапирани, што е шест пати повеќе во споредба со минатата година. Освен еден случај, другите киднапирања се случија во Сирија, Јемен и Ирак. Репортери без граници апелира Обединетите нации да воспостават функција на посебен претставник за заштита на новинарите.